Пет инциденти регистрирал Секторот за внатрешни работи Штип во изминатото деноноќе. Според билтенот има три пријави за напад и два тешки сообраќајни прекршоци. Во Штип, 62-годишен пријавил напад од страна на турски државјанин поради долг. Во ОВР Берово, 43-годишна жена од Пехчевско село пријавила физички напад врз неа и нејзината 16-годишна ќерка од поранешниот сопруг. Во Пешеруво пак, 61-годишен со нож се заканувал на 11-годишник, поради што е пријавен, а подоцна и задржан во полициска станица заради документирање на случајот. Во делот на сообраќајот, ОВР Виница лишило од слобода 28-годишен од Блатец, кој со 2,09 промили алкохол во крвта возел БМВ и учествувал во сообраќајна незгода со возило Шкода. 28-годишниот возел со активна забрана за управување на возило од Б категорија. Идентична реакција полицијата имала и во Делчево, каде 35-годишен исто управувал со БМВ, а исто така и тој имал активна забрана за управување на возило. И во двата случаи возачите завршиле со лисици и против нив е поднесена соодветна пријава.